Снегот и мразот за само неколку дена го наполнија ортопедското одделение во Штипската клиничка болница. Докторите и останатиот персонал работа имаат во текот на сите 24 часа, па сега дневно за прегледи, контрола и интервенции има и до 150 пациенти, вели началникот доктор Зоран Шишков. Вообичаено за овој дел од годината и за ваквото време е зголемениот број на трауми, кои што низ проценти се одвива над 20 проценти од секојдневната бројка. Исто така зголемен е бројот и на приеми, така да моментално сме скоро полни. Кој тип на повреди се најчести оваа зима? Обично се тоа скршеници на рачниот зглоб, најчесто, но можни се и скршеници на скоковиот зглоб, како и на рамото и на други делови од телото. Со оглед на познатите услови на работа во нашите болници, добра вест е дека за прв пат по подолго време на ортопедија во Штип има сѐ што е потребно. За оперативните интервенции исто така сме доволно снабдени во секој поглед од сите видови. Тоа посебно го истакнувам поради тоа што во другите години не беше таков случајот, но со поддршка и разбирање на нашиот менаџер и неговиот тим, имаме за сега доволен број. Но освен на пешаците, снегот и мразевите неволји носат и на возачите. За овие неколку дена во регионот се регистрирани дваесетина сообраќајки, по кои кај автомобилите има помали, но и поголеми материјални штети. Потоа следува друга временска ситуација. За време на викендот ќе настапи значително затоплување, што ќе услови и нагло топење на снежната покривка, а дневните температури веќе ќе бидат и значително повисоки во однос на сегашните, значи, во Штипскиот регион ќе бидат и над 10 степени над нулата.